Posebno mi je drago što si moj gostin, bidejki jaz te znam što dete i se sjećam na tvojite prvi predstavi i ete, porasna vsega, malo pogolena sam. I mene isto tak. I mnogo mi je drago što ke se diskutiramo za teatar, za problematike koje što je zasegat mojata generacija, problematike što je zasegat tvojata generacija. Сега да започнеме, Роберт, со Медведенко, Галеб. Знам дека го имаш играно. Мене ми е интересно кај него во еден момент кога кажува има една загадка, вели, наутро оди на 4 нозе, напладне на 2, навечер на 3, сорин ке му врати да, ноќе на грб. Алудирам на тоа колку знаеш да останеш човек во оваа професија, бидејќи човечноста е нели клучна за да останеш професионален. Кога му пристапуваш, не знам, на актерот, на режисерот, тој човечки однос е многу важен, не само за нашата професија, за секоја, но можам да кажам дека за нас е клучен бидејќи работиш со луѓе, цело време со живи существа, како обстојуваш и како остануваш човек во оваа професија? Знаејќи дека ние сме малку суетни, па знаеме да ескивираме од нашата професионалност. Најверојатно сите ние што се бавиме со оваа професија за себе си сметаме дека се трудиме и дека сме останале луѓе и дека некако сме успеале да го избегнеме она што ни го носи професијата, она што е негативното, она што значи може би звезда, може би недоволната пристапност на другите до тебе. Добре. Јас се обидувам да бидам што понормален и што поприземен, барајки, затоа што тоа ми всушност ми прави задоволство. Задоволство во животот наоѓам во фамилијата, во син ми, во жена ми, во нормалните луѓе, но и можеби таков сум како човек. Сакам да седнам на клупа со повозрасен човек, да го ислушам. Сметам дека секој човек во животот има некоја своја тајна, има некоја си некои скриени вредности што треба да се откријат независно од професијата, независно од интелектот, независно од местото каде живе и каде работи. Сметам дека секој човек има своја цел и своји вредности кои што го прави посебен и наше само да треба да се откријат тие луѓе и да се види тоа, да се обидеме да го видиме убавото во тие луѓе. Да. Е, сега, сигурно дека некои мој колеги ме доживуваат сосема поразлично тоа што себе си се опишам во овие не знам 20 на секунди, но тоа е тоа во одредени ситуации понесени. Знаеме да бидеме некогаш нечовечни. Да, и многу често се случува кога ќе не понесе самата емоција во стварањето на ликот на самите проби, самата таа топла проба, играјќи го во тој лик, знае и понекогаш да се пренесе на нас и приватно да изреагираме во таа кратка пауза помеѓу сцените или во самата сцена, во обраќањето со режисерот. Тоа се само нормална работа. И понекогаш да се случува, не знам, да се изненадам од себе си, да го повишам тонот и да... Сакам кога со разбирање, со разговори се решаваат сите работи, но ако сум живчен и нервозен во самата сцена, ако тоа го бара карактерот од мене, сум го анализирал тоа кај себе си во одредени ситуации. Да. Знам така на сама сцена, на сама проба, ми се случило. Не се случува тоа многу често, но ми се случило и така да реагирам. Со еден мој колега, Роберт, кој што исто го има искуството на трансфер, актер, кога разговарав со него ми рече, па добро, актерот треба да го бараат театрите.
Ја сметам дека ситуацијата може да биде и обратна, дека ако не си му потребен како актер на институцијата, тој треба да ти каже едноставно, треба да знае зошто те има тебе како актер, за да го искористи твојот целосен актерски капацитет. Твоето искуство се три театри, Куманово, Велес, Театар Комедија. Предпоставувам дека трансферот може би се случил ради приватни причини, не знам какви причини, ама сега малку да го фатиме овој по-креативен аспект на тие трансфери. Што значи за тебе, што значи за актер, како може и дали може тоа да придонесе за неговата актерска креација, влегување во друга средина, во друг тим, со нови колеги, од тој аспект. Иска се врзам за првата реченица, ми направи една асоциација дека актерот подразбра во таа една реченица, дека актерот треба да се нуди, не да чека секојаш од театрите да му биде понуден. Токму така почне мојата приказна во Куманово сега, во моментов се присетив на тоа дека во тој период кога јас дипломирав, не толку често вработува актери. Мислам дека беше многу полоша ситуацијата од тоа што сега се случува во Македонија. Сега имаме многу млади актери кои што се вработи. Јас сум многу радосен и среќен заради тоа. Неколку години бев без работа, еден период се занимував и со невладен сектор, со некакви работилници, со деца, имам и таков дел во мојот живот. И така што едно утро се разбудив, реков ќе одам во Куманово. Со мислата ќе одам во Куманово да се понудам за работа, а не познавав никого во Куманово. Се качивме во кола со моментално мојата сопруга, тогаш ми беше девојка, ми правеше друштво. Тропнавме во канцеларијата и реков, јас сакам да се понудам да работам кај вас. Знам дека веќе се оформени списоците и листите веќе се предадени во Министерство за нови вработувања. Тоа не ни беа вработувања, тоа беа договори на дело. Да, и тогаш се боревме за договор на дело, а не за вработување. Ма, знам, тоа беше тешка борба за сите. И тогаш господинот Величковски беше директор, ме прими, седнавме во канцеларијата, си кажав кој сум, што сум, прв пат се гледаме и тој ми каже, јас сакам во новите документи, во документите да го приложам твоето CV, ти ќе работиш од зад, утре, утре одам во Министерство, ти ќе работиш во Кумановски театар. Колку лежерно звучи ова. Да. Онака... И јас реков, ама чекајте, нели имате вие список сега на луѓе кои што треба да работат, да не треба некој да испадне на... На моето место, всушно да не земам нечие друго место. Тој рече, ти сакаш да работиш или не сакаш да работиш? Сакам да работам. Тоа што тебе да не ти е гајле кој ќе излегува, кој ќе влегува, ти, јас тебе те видов, не знам, се препознал нешто во мене, немам поима што и како, се случи моментот и така отидов на тие, се вработив на договор на дело. И таму бев неколку години, но сакам да ги мотивирам помладите, дека понекогаш треба и самите да се понудат. Се разбира. И се случуваат такви ситуации кога може би се поретки, но се случуваат. Се случуваат и верувајте ми кога сум одел преку луѓе, дајте молам нешто кажете, 2-3 збора убави за мене, никогаш не успевало. Никогаш, никогаш, а кога сум си одел сам, секогаш сум си ја завршувал работата и се уште е така. Да се навратиме, Роберт, на таа актерска креација. Тоа ме интересира како момент, што може, бидејќи актерот мора цело време да го развива својот актерски, како да речам, апарат, така е. Што може трансферот да ти го донесе тоа како креација, бидејќи одиш од една институција во друга, влегуваш во различни тимови. Сметам дека е здраво да актерот да менува средини. Може би си еден од редките кој што толку средини има смената, затоа ме интересира. Може би, не знам, може би. Сметам дека е здраво, просто причина што во еден колектив за едно одредено време од неколку години, веќе од прилика воспоставуваме некаков став за секој од нашите колеги, кој што може, како може, кој тип на улоги
му лежат да. И отприлика го воспримаме сето она што како техника го користи колегата, учиме еден од друг, разменуваме искуства, разменуваме енергија и секој ново гостување на колега од друг театар значи некакво разбудување на колективот и јас mm-hmm. многу сакам кога имаме гости во театар. А од друга страна, па кога ќе смениш и цел еден колектив, кога повторно ќе бидеш во ситуација да запознаваш нови луѓе и себе си да се докажуваш во таа средина, затоа што не може поинаку, затоа што влегуваш во нова средина и нормално е да сакаш да ги покажеш и сите внимателно ги следат сите твои постапки и сите твои квалитети. И исто така и ти, и во тој нов квалитет со нови луѓе, мислам дека имаш то ново да научиш и да покажеш нешто што може би во другиот колектив може би го знаат или може би не го разбудиле, може би не се разбудило кај тебе како актер. Така да сето тоа мислам дека е многу здраво менувањето на колективот. И сметам, не знам, тоа е мојот животен пат и јас сакам да си гледам на моите постапки, на мојот живот позитивно да работите. Како може тоа да... Која е таа клучна разлика, ако постои, ако можеш да ја направиш во однос на она тимска, колективна работа, што ја нарекуваме, бидејќи си сменил три тима, колективни до сега. Кое ти е чувството, затоа што ние знаеме, нормално дека е ова колективна работа, го знаеме тоа. Апсолутно. Навистина е клучна и тоа е она што ќе не донесе так, до никакви, во секој проект, во секоја представа. Професионализам. Да, што ти пречи, Роберт, во таква една тимска колективна работа, сакајќи ние да избегаме од таа колективна работа и зошто бегаме од тоа? Што се случува во процесот? Што може да излезе од колок сек толку да ја растури таа колективна тимска работа? Не мора секогаш да ја растури. Значи, не мора секогаш, да. Сведок сум бил на проекти каде што колективот одлично функционира, но сведок сум бил и каде што во одредени ситуации суета, така некој од нас знае да проработи, знае да ја сруши таа хармоничност во самиот колектив, во самиот процес. Понекогаш не... Тоа рушење во самата работа не се случува и заради некои од актерите, од колегите. Понекоја знае режисерот да дојде помалку спремен, па самиот тим тоа да го одлучи, па вербата да падне во самиот проект заради самиот режисер или несигурноста во тоа што го презентира како проект или во процесот на работа. Значи, тука се многу луѓе вклучени во тој колективен процес и... Што треба да направи, Роберт, режисерот, ако акторот не е спремен? Ако акторот не е подготвен, секако дека треба да... Секако дека го помени, првен со разговор, дека, не знам, ако е во фаза да се донаучи текстот, ако е во фаза, треба... Јас сум се за онака... Не фасцинирала, него сум се загрижила колку... треба да се вратиме назад на основите, до ненаучен текст на сцена, мислам, стварно е... Да, се случува, се случува. Знаете што, понекогаш е до мрзливоста на актерот, понекогаш. Понекогаш и актерот е сведен во наша денешница да работи, повеќе работи во исто време, верувај ми. Се случува 2 до 3 процеси во исто време, за да може да се обстане во обштеството. Знам. И понекогаш знае да се случи да нема доволно време да ги постигне сите работи во исто време. Но мислам дека со еден разговор, со еден искрен разговор, и јас барем верувам во тоа, отворени тоа помеѓу двајца без да се направи сцена пред сите други колеги, па вие не знаете тексти да се вреѓаме затоа што и сведок сум и на такви комуникации, после тоа вреѓање дека ќе профункционира, јас мислам дека нема, тоа не функционира така, дека тоа само може да го изфрустрира колегата и многу малку да даде во тој проект. Мислам дека со еден убав разговор те молам, сигурно си во некој лош период, ве молам, обиди се за следнава проба или за две проби ке те чекам и ке работам со тебе. Мислам дека никој на таа искреност не може да одолее и на таа забелешка и дека тоа е вистинскиот рецепт. Да. Но после
И после такво, такво искрено замолување, ако, се повтори истата работа, да. Ето веш нека се преземат и по-сериозни мерки. Види, Роберт, сметам дека, добро, тоа учење аспект може би е повеќе технички и основна работа за актерот. Меѓутоа, кога станува збор за кога актерот креативно не е спремен или одбива да биде спремен, тогаш мислам дека овде нема на вистина никаква соработка. Истото се случува и со режисерите, кога тие пак знаат да се имаат еден актер во екипата... Да се врзат со тој истиот? Не, не да се врзат, туку преку него да даваат овде педагошки мерки за останатите, ме разбира. Добро, да. А се случува да тие воопшто не се разбираат ниту идејно, ниту состав, но едноставно ете да не бидам толку лошо да се изразам, но тој се изживљава со актерот. Бидејќи го користи само како начин да презентира некаква педагогија на сцена. Мислам дека тоа на актерот не му треба. Да. Јас мислам дека секое повредување на личност во процес може само да води до лоши резултати. Има еден мој постар колега кој што многу го почитувам од македонското глумиште Мето Јовановски во едно негово интервју прочитав една гениална, многу едноставна реченица, вели: актерот е како цвеќето, колку повеќе го полеваш, колку повеќе љубов му даваш, толку повеќе ќе ти цвета и ќе ти мирисе на сцена. Да, да. Така што сметам дека многу од режисерите тоа го знаат, оние кои што не го свестиле тоа, мислам дека добро да го научат дека со актерот треба со добра суба, тоа како едно разгалено дете. Доколку не ја почувствува љубовта, гледам по син ми, доколку не види дека има простор за такво нешто, нема да се разгали, нема да си дозволи да ги прави будалаштините, нема да си дозволи да се глупира, чувствува, да си игра. Играта мора да ги има тие предуслови. И заради тоа сметам дека таа атмосфера на пробите, дека мора секогаш да се обидуваме да ја направиме и ние актерите, ама и режисерите. Се разбира. И дека само тогаш може да се вроди со плод. Тоа се моите убедувања и моите верувања. Сигурно дека други мои колеги размислуваат поинаку, сум слушал дека само уморниот актер дека е добар актер, само изнервираниот актер само може да вроди резултати, некои такви идеологии. Се случува и тоа некогаш. Се случува, не треба да биде пракса и не треба да биде правило. Да, се случува, но многу повеќе сакам кога ќе се случи за време на една таква убава атмосфера и тој процес, верувајте се, памети повеќе. И знаете како, кога има напнатости во проектот, тие траги остануваат во актерот и при самата изведба, колку и да е убава представата, колку и да е прифатена од публиката, актерот чувствува една верзија кон истата, има една мачнина, има некакви информации, на емоција запамтени кај актерот кои што остануваат. И многу е важно кога тој актер си ја сака представата во која што играе. Зарем никогаш, Роберт, не може таа напнатост и таа нервоза да го доведе актерот до некаква креација? Реков дека може. Реков дека се случувало кога може. Се случувало, да. И тоа е механизам кој што функционира. Но јас сметам дека другиот пат е поубав. Тоа се два различни пат, нели? Да. Се зборува баш за тие нус појави кога едноставно аверзија се има кон проектот. А зошто да си? Треба режисерот да ја осети атмосферата на сцена, да го осети актерот како личност и да му ги предизвикува тие чувства од кои што само ќе извлече креација. Се што ќе биде против неговата природа ќе биде контрапродуктивно на самата представа. Се разбира. Ленски, Евгений Онегин, значи нема потреба да го дискутираме делото на Пушкин, кој што е капитално и кој што го пишувал 8 години и така натаму. Тој како лик е романтичар.
нежен во своите постапки. Mm. Јас ја гледав представата, говорам за тебе. Како јас го изградив. Како јас го читав заедно со режисерката Звезда. Да. Роберт, како еден... Колку си ти во приватноста, таков еден романтичар и нежен во постапките? И како може еден таков романтичар да обстои во неправдите кои што се случуваат? Не може да избегнеш неправда. Та се случува, нели? Секогаш, на секој. Како мислиш? Како размислуваш на таа тема? Ајде, првим ми вака на првиот дел од прашањето. Да, што се однесува до ликот на Ленски, колку сум јас, а колку од мене има во Ленски. Секако дека сметам дека во секој од карактерите мора да има од Роберт. И секако дека во тој лик го видов и го потенцирав она што кај мене е романтичарот Роберт, оној кој што е суптилниот Роберт и оној кој што во исто време знае да биде изфрустриран заради тие ситуации, состојби што се случуваат околу Ленски. И предизвика емотивни чувства со какви што се справува во самата представа. Таков човек може да обстои во нашето општество? Што мислиш? Да. Да? Па, како се носи да, со тоа? Навистина е тешко, знаеш? Си живееш во некој свој романтичен свет, све е емотивно, све е супер. Владимир Ленски е уметникот. Да. Мислам дека сите ние што се бавиме со уметност, ја имаме таа кревкост. Да, дефинитивно ја имаме. Да, и дефинитивно се чувствуваме во одредени ситуации, сфрустрирани и обесправени. И имаме падови во животот, имаме денови кога во кои сме повеќе депресивни од нормалното и повеќе затворени. Но тоа е дел од реалноста и тоа е дел од животот. И тоа е добродојдено да му се случи на еден уметник. Да. Велат дека само кога ги допира, кога го допираме дното, значи само тогаш доаѓаме до вистинските сознанија, дека тогаш преминуваме на едно друго скалиње. Така што... Неверојатно тоа доаѓа со искуството и годините. Да. Може би сега зборувам посмирено и како да тоа ми е прифатено и се сигурно дова левисла така. Треба да го допрес дното, супер ке ти биде. Ствари, колко си гневен на тоа дно. Да, да. Тоа ни го носи професијата, тоа ни го носи животот. Рекот дека тоа е добродојдено. За еден уметник посебно е добродојдено. В сушност и оттаму подат се црпиме емотивност и инспирација се за нас цена истите ти работи. Мислам, нека ние никогаш... Не знам, јас сум помлада од тебе, но мислам, нека не може уметникот да биде секојаш емотивно зрел. Тој треба да се понаша малко емотивно незрело. Точно така. Да ја исцрпи целата емоција од себе до крај. И понекогаш е склон да прави поголем патос од тоа што всушто се случува. Ние целиот живот, почувајќи од студиите на ОМО или кој како се бавил со оваа професија, може би аматерски некој, цел живот учиме како тоа да бидеме емотивни, како тоа во одредена секунда да достигнеме таа емотивна и раздразливи, да стануваме за тоа да можеме полесно да го донесеме на сцена. Е, сега, тоа не е нешто што те одделува од животот, што Роберт на сцена и Роберт во животот, се Роберт. И таму сум јас, и дома сум си јас. Така што во
во одредени ситуации приватно си знам да си направам патос од нешто кое што да не заслужува да се третира со толку големо внимание. Само не може да се научи да бидеш емотивен, тоа не се учи. Најверојатно. Мојот професор Љубеше Георгиевски велеше дека ќе бидеш актер ноже или боже, така ги именуваше. Ноже се оние кои што со сила, со па и емотивност настапуваат на сцена, додека оние боже се оние кои што малце повеќе филозофираат, оние кои што имаат мисла, кои што разлучуваат, кои што тоа се два типа на актери. Да. Затоа вела дека некои актери системот на Станиславски го носат во себе, не се свесни дека го носат, а некои треба да го поминат тој процес. Конкретно мислам дека баш твојот професор го има кажано тоа, да не се лажам, не е ни важно. Роберт, кога те прашав, можеш ли да ми кажеш некој клучен момент кој што те натерал да сватиш нешто, ми ја спомна Александра Ковачевич, која што ја работеше Драга Елена Сергеевна во Штипски театар. Ја за жал не ја гледав представата, го живеев процесот дома, татко ми ми рече представата не е за тебе, мала си. Добро. Остана за мене само спомени, фотографии и така натаму. Не е важно. Ми рече една многу, многу добра реченица, каде што за си почувствувал и видел што значи тоа вистински режисерот да го сака актерот. Да. Што значи тоа, Роберт? Предпоставувам дека навистина е тоа благодет за еден актер. Да, имавме многу добра соработка со неа, заради тоа што, не знам, бев дојден од Скопје во Штип, да. Бев по целиот ден во театар, а и после театар, после пробите во театар, продолжуваше дружењето со Сашка, која што беше дојдена од Србија, нели? Исто така немаше некои други обврски во градот. Така што заеднички го живеевме процесот. И јас, тоа беше, може би, втора представа моја. Имав една подолга пауза од 2-3 години, која веќе ја спомнав, која се бави со работа со деца. И тоа беше моето повторно враќање во театар. Тоа беше многу значајна представа. И се уште бев так, млад, не толку искусен, и сите тие разговори со неа, совети, многу добро ми доаѓа. Кога заврши процесот, одлично се чувствува во тој процес. Овде беа прекрасните колеги од Штипски театар, не заради тоа што ти се мајка и татко, и чувствувам како едни од најживите актери на сцена. Тогаш, не знам, имаше моменти во кои што Сухи ке ме грабнеше за рака и со тие негови плави очи ке ме погледне застрашувачки. И тука не можеше да не одговориш што застрашување, такви не беа и односите. И со емотивност, и за мене беше првото искуство со жив актер на сцена, кога играв со него. И тоа се уште го прераскажувам. Така што таа представа беше една многу интересно, многу големо доживување за мене. Не знам дали воопшто има и снимка од таа представа, за жал. Не знам, треба да се провери во Штипски театар. Да, да. Да, среднав и после неа. Добри комуникации со режисери, ама тоа беше прв пат да почувствувам дека актерот е сакан од режисерот. И таа е таа врска што сакам да ми се повторува во секој нов процес, да имаме една искрена и убава комуникација со режисерот. Таа партнерска игра за која што зборуваш, ние често велиме играј за партнерот. Така ќе бидеш добар. Што мислиш за таа реченица, играј за партнерот? Да, предпоставувам, познавајќи те како актер, како човек, предпоставувам дека тоа е твојата девиза на функционирање, но кое ти е искуството и нели мислиш дека посебно кај помладите, може би тоа и како да го имаат заборавено? Што значи тоа играј за партнерот?
Znači kako te ja... Koja je tvoja stavka odnosno to, ajde? Definitivno se suglasujem za to. Igra je za partnerot i žive go momentot ovde i sega na scena. Секогаш себе си се фаќал, не еднаш, не знам, стопати на сцена, кога се обидуваш да го повториш оно што се случило предходната представа која што си имал гениална изведба. Секогаш кога се обидуваш да повториш нешто, се обидуваш да најдеш нешто од емотивност или од што си ја имал во предходната представа и да ги црпиш инспирациите од истите места каде што си ги црпил и тие подтексти во предходната представа, тоа не функционира. Никогаш не функционира. Да. Но секогаш кога ќе најдеш нешто ново, нешто овде и сега, некоја мала ситница која што ќе те направи да живееш овде и сега, не знам, малото потурнување на масата кон тебе кој што ќе биде мал нов момент, може партнерот да го освести или малото поинакво ставање на рака, тоа ги освежува моментите и ги прави поинакви, го прави актерот буден. Тоа овде и сега и таа врска, таа комуникација со партнерот ја прави представата вистинска. И тоа е публиката вистински чувствува дека тоа се случува овде и сега и вистински верува. Само тогаш верува на актерот. Секогаш не успеваме тоа. Секогаш не успеваме, но секогаш се трудам да биде така. Јас се фасцинирам секогаш на актерот кога е жив. Во приватен разговор, во професионален било каков разговор, актерот треба да има стилно однесување и при тоа да не е свесен за тоа негово однесување. Да, свесноста исто така, секогаш ги зафркнува работите. Важи исто таа тенденција наша да режисерите посакуваат да бидат актери и актерите да посакуваат да бидат режисери. Јас, Роберт, многу пати ви љубоморам на вас, актерите, бидејќи излагувате на сцена и се ослободувате од секое ваше чувство. Јас тоа можам да си го направам по дома или евентуално во некоја гримиорна. И некогаш ви љубоморам на вистина ради тоа што така можете да излезете на сцена и да го истурите целиот гнев што ви се насобрало денешниот ден. Ти си несудена актерка, покрај двајца актери дома. Јас бев убеден дека си запишана на глума, но не си сгрешила и тоа што имаш режијата одбрано. Да, и може би не си случајно овде сега со оваа емисија заради тоа што тебе ти фали та јавна професија, поинако јавно од режисерот. И не случајно сега го правиш ова што го правиш. Може би. Тоа е една од убавите работи. Ја нашав темата, Руберт, бидејќи знам дека си на постдипломски режија и баш така започнав дека навистина е тренд да актерот посака да биде режисер, режисерот да посака да биде актер. Некај сите, но станува некаков тренд. Што сакаш ти да откриеш во таа професија режија? Што? Ќе бидам може некакво клише ако спомнам дека порано немало јасна определба за тоа кои се актерите, кои се режисерите, да, нели? Режијата е прилично нова професија, так. Да. Сите оние кои што го еден си избирал од оние кои што работат на представите, тоа е тимот, тоа е трупата и тој еден одлучува дека ќе седи на столчето, ќе гледа представата и ќе вели што е добро, што не и на каде треба да се движи представата. И јас сметам, уште еднаш ќе се повторам дека театарот е колективна работа. И дека јас не гледам некоја голема разлика во значењето на актерот и режисерот. Мислам дека тие заеднички ја креираат представата. Режисерот да, доаѓа со свој концепт. Ти зборуваш за некаква хиерархија или не зборувам за хиерархија, зборувам за креативноста во самиот процес. Зборувам за правењето на представата. Да, режисерот доаѓа со свој концепт. Режисерот е тој што го нуди сонот, а актерите се тие кои што го создаваат сонот на сцена, ги играат ролите од тој сон. Но, истовремено, сметам дека многу
почесто во последно време и тоа е здраво и мислам дека е добро. Актериве се оние кои што даваат идеи, кои што го доформуваат тој сон, кои што му отвораат нови вијуги, нови смерови во представата. И мислам дека само кога е така, кога творењето е колективно, во кој што сите со една колективна енергија, со една инспиративност, ако делуваат во представата, дека само тогаш се случува вистинското уметничко дело. И баш заради тоа, не знам, сакам да се опробам и од другата страна. Ете, сметам дека сакам актерот да го третирам, да пробам, да се обидам да го третирам на начинот на кој што јас сакам да бидам третиран. Не дека не сум го добил од одредени режисери. Просто сакаш да ја видиш другата страна. Сакам да ја видам и другата. Може би никогаш нема да се бавам со режија во мојот живот, но ете, сакам да видам како е од таа страна. Може би ќе ми помогне во тој однос со режисерот, полесно да се справувам во одредени ситуации, да ги прочитам другите намери во одредени ситуации на режисерот, што со тоа сака да направи во однос на, дали во однос на уметничкото или во однос на педагошкото кон самиот актор. Знаеш како кажуваат? И велат само уште ова, прости. Велат дека човек доколку не напредува во животот, тогаш застанува во место, а после застанувањето паѓа. Сметам дека човек треба да учи целиот свој живот. И сметам дека сето ова, еве, се приметувам годинава, имам една дополнителна енергија во себе си, чувствувам некаков рефреш, заради тоа што се сретнав со многу луѓе, пријатни луѓе. Јас мислам дека ти цело време си рефреш, така те доживувам кој ќе те видам на вистина. Па не знам, нова средина, нови луѓе, нови колеги, креативци, часови по предмети кои што предходно не сум ги слушал. Тие се многу интересни за мен, нови сознанија, освестување на одредени работи кои што кога ги слушам ги знам, но сега ги утврдувам дека се такви. И сето тоа убаво ми доаѓа, правам нешто за себе си. Знаеш како велат, тебе јас свака да го заокружам овој разговор. Твоја режија, моја глума, моја режија, твоја глума. Мислам, тоа е најопасното. Не, мислам дека тоа се сваѓа превише арогантно, а не треба така да се сваѓа. Јас исто тоа го сваѓам на едно обострено разбирање и колективна работа, но во еден момент на вистина режисерот треба да го пушти актерот, да го остави во својата креација. Тоа значи моја глума. А исто така и актерот треба да го остави режисерот во својата креација, точно, да се бави со собствената за која што се договориле. Ете така ја доживувам јас таа девиза, не арогантно. Да. Слушај ти, моја режија, твоја го. Знаеш како. Од тој аспект треба да постои тоа. Секако. Како начин на со работа. Тој што на крај ќе рече, тоа не ми брка работа што го нудиш. Ќе го правиш ова затоа што тоа е мој сон. Режијата е мојата визија. А од друга страна, свесен сум дека работите на сцена функционираат кога актерот ќе понуди нешто свое. И тогаш се многу вистински. Не зборувам свое како на ниво на да го менува концептот. Не зборувам свое во однос на тоа дека сега треба Роберт нешто од неговиот живот да ни покаже и да ни стави, туку нешто на ниво на доживувајаност, на доживување што го има значење во животот, ако си најде во текстот, ако си најде нешто што самиот сака да зборува, сака да го исфрли на ниво на емоција, на тогаш публиката, тогаш ликот станува реален. Тогаш Роберт во ликот го прави вистинит на сцена и публиката го препознава тоа. И заради тоа сметам дека заеднички се креира и дека е колективно. Затоа е многу важна поделата. Мислам дека клучната грешка е во поделата, бидејќи Роберт, режисерот своите идеи ќе ги реализира само преку актерот кој што е создаден за тоа и кој што ги има барем истите
ставови, сличните ставови и просто се разбираат и со молчење. Тогаш нема неуспех. Нема неуспех на вистина, затоа може би и самиот режисер треба да си замине од представата ако дека не може да ги реализира своите идеи или да си заминат актерите колективно, демонстративно. Не знам како. Затоа што некојаш режисерите имаат тенденција и да кажат нема ти што да мислиш, јас сум тука да мислам за тебе. Мислам, тоа е... Тоа не страшно. Тоа е навистина. Да. Клучно е мислењето на актерот ако сакаме да создадеме вистина на сцена. Ајде да работиме со мене. Ајде. Еве после разговорот две сцени. Ќе најдеме простор. Да. Роберт, апсолутно се согласувам, но понекогаш се случуваат и такви, јас би ги нарекол утки во поделата. Но ако поразговараат актерот и режисерот. Да. Ако се обидат да се примат едниот со другиот во однос на идеите и во однос на можноста кој што може, тогаш мислам дека може да се најде некакво решение, некаква средина. Како го зборувавме ова, сега ми се будат асоциации. Ти джабе не кажа дека ќе кажем едно зборче во разговорот и после ќе се отвори, ќе се разврази темата за предходните проекти. Борис Лешевич работеше кај нас еден проект «Чувството на брадата». И добив во подела бев на еден од камионџиите браќа Камазој, некој што ги замислуваше карпетини, големи, нерафинирани и некој што во неговиот концепт беа баш тоа и ништо друго. Но јас како сензибилитет не можам да го понудам. Истото на начинот на кој што тој го бараше тоа од мене. И долго време, може би месец дена, се мачев, се обидував да пробувам, барав дополнителни проби. Имаше реакција од колеги од типот на, не знам, ќе пробаат еднаш и ќе заминат од проби, ќе речам, сакам јас пак, Роберт, доста ти со тоа, твоја проби. Иди го пак, ќе проси, пак ја заглава. Не, мене ми треба дополнителни проби, јас не сум ова, мене ми треба дополнително нешто. За во еден момент, не знам, тоа беа, не знам, травматично беше за мене, не можам да одговорам на задачата. Едно време седнав ми и реков, јас имам да ти понудам нешто друго. Ако овие браќа Камазови по твое гледиште мораат да бидат две карпетини кои што не размислуваат и делуваат, само пијат и се тепаат, јас тоа не можам, јас можам да бидам, а Едмонд колегата беше заради тоа што тој приватно си вежба, си ја има таа конституција да. И можеше да одговори на тие негови барања. Јас сум сосема различно тоа. Реков, јас ќе бидам, тогаш молим те, дозволи ми да пробам да бидам оној кој што ќе џавка околу братот и кој што ќе се врти, ќе ги прави галамите и ќе се пука во градија, уствари ќе биде едно петленце тука што ќе се врткал доколу. Ама не, јас ги размислам, дозволи ми да пробам. Пробавме еднаш, два пати. На крајот заврши како што заврши, тоа ми стана една многу драга улога. Да. Борис во една ситуација, се звучи малце независно, таков е муабето, ми рече, благодарам, Роберт, ова е тоа и фала ти многу. Ама тоа се случи, тоа е доблесно од негова страна. Тоа не е... Не знам, едноставно се случи комуникација. Кога ќе се случи таа комуникација помеѓу актерот и режисерот, тогаш ќе се вроди некаква солуција што ќе може да одговори на барањето. Јас гледав две негови представи во Сараево. Роберт, актерите имаат една крајна почит спрема него и вака трчаат по него и го гушкаат. Тој ми личи на сензитивен режисер. Пресензитивен, да. Баш оно што, ете, сте се нашле. Да. Роберт, да позборуваме малку околу представата во театар комедија. Прво ќе ме земеш, после ќе ме три точки. Много е тешко. Навистина, ти и твојата сопруга Миријана може би сте едни од редките кои што неуморно и ентузијастички и со театар Крик работите. Прво, првенствено и се обраќате на најважната публика кај нас, тоа се децата.
Нема дена да не ми излезе некаде дека вие 20 ќе играте некаде. Сакам да ти кажам, со себе носите и вашата генерација, значи навистина неуморно, со ентузијазам, се уште имате грижа кон себе, кон својата професија и кон она што треба да им се пренесе на помладите и навистина се радувам за тоа. Благодарам. Знаете, како не работиме, ние не се чувствуваме живо. Да. Тоа не исполнува. Нас ни се случува кога поголем период седиме дома, например, празници, вака, јануари месец, кога не се работи ништо и знаеме така малко да паднеме затоа што немаме представи, затоа што не се игра. Секако дека има и денови кога тоа ни фали, ни е прекрасно, ама ако се случи тоа подолг период, веќе не фаќаат паники што со себе. И заради тоа секогаш си ногиме самите работа. Правиме 3 продукти за деца во текот на годината. Еден на есен, еден да за нова година, еден да ти ги продуцираме самите и детски представи на вистина. И го носиме театарот во институциите. Многу е потешко едно дете од градинка да се однесе во детскиот театар, да се организира превоз. Ет, има и вакви денови кога има снегови, дошт и сите ти работи. Има деца кои што се од други средини, други градови. Многу е полесно да отиде театарот во институцијата и да му се понуди театар на тоа детенце и да се израдува на представата. Да, се разбира. Тоа е големо задоволство да се видат тие деца кои што прв пат гледаат театар. Мислам, сме одели во средини каде што најрурални средини со по неколку училници во училиште, немаше простор на едно место да играме во самото училиште, па игравме во школскиот двор, среќа беше напролет. Средини во кои што, не знам, видовме наставничка клупа и клупа на која што седат само 2 деца во една училница. Тоа се беа 15 на деца од тоа училиште и некои си други од ближни села собрани. Тоа е кажно. И игравме на обратиш на тие деца, навистина. Да. И големо беше задоволството како и од наша страна да се презентира, да се понуди театар на таквите деца и секако и на нив да се видат актерите, да се види една приказна прераскажена од самите актери пред нив и задоволството беше заедничко. А тоа не е само на едно место, мислам, водиме на секаде каде што ќе не повикаат или каде што ќе не прифатат откако ќе се понуди. Се разбира. Прво ќе ме земеш, после ќе ме исто е представа на ваша иницијатива. Направена, јас пак ќе повторам дека секогаш им се восхитувам на сите кои што тргнуваат од себе и решаваат сами да направат нешто, бидејќи јас така сум воспитана некако од дома. Не знам. И твоите цело време го прави истот. Да, вистина се восхитувам на тоа. Жал ми е што ја немам гледано представата, но ќе ја гледам сигурно. Ние низ најразлични разговори и читајки јас гледам дека е некоја нова свежина во однос на концептот и пристапот кон публиката и комуникацијата кон публиката, што е еден од моите афинитети и љубов за пристап кон публиката. И да ми позборуваш околу тој проект и околу тоа дека повторно решавате на сама иницијатива да направите проект и да шетате со проектот низ буквално сите институции каде што има услови да се играе театарска представа и каде што има публика која што сака да го види тоа. Јас сум многу радосен што проектот излезе онаков како што излезе. Сите сме многу задоволни од самиот продукт. Да. Фактот дека до сега се изведени само 2 представи, 2 изведби од представата, и што до последно седиште беше полно и на двете представи, на премиерата и на првата реприза. И тоа што, не знам, после представата добивме, не знам, неколку телефонски повици, неколку средбини с бифето и кои што луѓе кои што ни кажа што ги знаеме и што не ги знаеме, ќе дојдеме и втор пат. Сакаме да ја погледнеме и по различната варијанта од првин ке ме земеш, после ке ме. Ова е нешто што е најсвежо,
најубавата представа што до сега сум ја гледал, некои комплименти да, од тој да. Тип, кои што не прават срекни. Сето тоа ме прави дополнително мотив. Да, мотив, да, да, за да се прават и видни на вакви представи. Режијата на Ѓорги Ризески. Да. Играме јас, Мирјана и Дарко Велич. Mm-hmm. Тројца сме, интересното и поразличното во тоа е што ова представа е интерактивна и што самата публика одлучува за тоа која сцена ќе следува. Има неколку места каде што се запира действието заради тоа што јас и партнерката на сцена, во случајот Мирјана, влегуваме во конфликтни ситуации и тоа се одлуки од типа дали да се напија црвено вино или бело вино, дали да му врзи шамар или да го бакне, и тоа се некои си ситуации кои што веќе ги имаме подготвени. Се случува по желба на публиката. Да, публиката, так. Интересното во ова представа е тоа што ја прашуваме публиката и публиката одлучува која од тие предвреме однапред подготвени варианти ќе се игра. Да. Така што секоја од следниве представи би била барем за една до неколку сцени поразлична да, од предходната, да. Со поинаква содржина. Тоа е интересен стимул и за самата публика. Да точно дојде, така. Да дојде барем два пати. Точно така и да ја препорача. Исто да. Интересно заради тоа што самиот настан го сместивме во едно реалити шоу, дека се случува. Да. Овде имаме на сцена поставено некои си 6 камери, да. Имаме предвреме снимени некои си видеа и представата прави баш онака модерна, современа и гледлива. Се надевам и да ви посакувам патување со представата. Клучно е, Роберт, тие патувања да се случуваат. Јас знам дека е тешко да се биде сам свој продуцент и да се патува, но ти важиш за неуморен во трагање по тие начини како да стигнеш до публиката и не се сомневам дека ќе стигнеш до неа. Дај Боже, така да биде и овој пат, да. Некако да го привршим овој разговор со нешто што може би преминува во навика кај нас, а тоа е да се помалку постои почита кон повозрасните колеги и се повеќе да постои она пензионирање на актери и режисери, да формално правно треба да бидат пензионирани, но сметам дека уметник не може да биде пензиониран. Јас сум гледала актери, германци конкретно, на 80 години, како играат, како да се во полетот на својата младост, Роберт. Тоа треба да им се овозможи и на нашите актери. Така мислам. Ете, за крај, кој е твојот став во однос на овие прашања и кој е твојот апел до ете помладата генерација на актери и на режисери, се разбира? Па јас сакам кога на сцена се користат и младите и повозрасните актери. Сметам дека ни еден помлад актер не може да одигра онака старец, како онака како што еден старец би си одиграл на сцена старец. Заради тоа што тоа искуство, тој сензибилитет на старецот најдобро може да си го донесе старецот на сцена. Бев сведок пред неколку години на една представа во Бугарија во театар 199. Добро. Каде што имаше монодрама една 80 годишна баба актерка. Кој што беше благоден да се гледа, да се восприми тоа. Така што, не знам, тоа се некакви концепти кои што дел од режисерите ги сакаат. Не знам, самата представа да биде направена само со млади актери. Не знам дали се тоа потекнува од поголемото разбирање, од свежите идеи, так. Или од друга страна, од слепото верување да, од страна да. На актерот во, во концептот. Дека може да се манипулира со понедооформен став и ум. Ајде, јас да не го кажам, тоа ти ми помогла. Така што смислам дека за секого има место во театарот и да. За секоја улога постои кастинг и тој кастинг многу значи за представата, како што и ти предмогу кажа. Да. Во односта на
почита на помладите кон постарите, јас пред се не сакам. Вечна тема. Да, да, малко ми пречи кога ќе ме сврстат во постари или во помлади, не би сакал да ги поделам така актерите, бидејќи како и во животот има различни табиети, различни карактери на колеги, има прекрасни млади, прекрасни возрастни колеги кои што знаат да ја почитуваат другата индивидуа, актер. Но секогаш се наоѓаат и такви кои што сметаат дека дрскоста и безобразноста понекогаш ги прават силни и недопирливи и поинакви, поразлични. И, тоа е не знам, полетот на младата бунтовна. Е, тоа е нешто што таа бунтовност не сакам да ја гледам во таквите комуникации. Дали се тоа на Facebook, дали е тоа, не знам, честопати се случува да се сретнам со некој повозрасен актер и не знам да ми се пожали од типот на ете не ми кажуваат ни добар ден, во наше време тоа не се случуваше. Тоа веќе зборува за домашното воспитување и не би ги сврстил сите млади актери дека се такви актери. Напротив, така, има прекрасно воспитани деца, мои колеги, на кои што се восхитувам. А од друга страна, на сцена нема повозрасен или помлад актер. Сите ние сме креативци и сите ние заеднички допринесуваме за создавањето на тој продукт. Се надевам дека нема да се претвориме во бунтовници без причина. Па, бунтовноста, јас би рекол, би порачал да, не знам, тој револт да се преточи на некој начин на сцената, да се канализира таа енергија и да се направи нешто. Промените да се случат на сцена. Ете, така, да, нешто креативно, нешто поинакво, нешто поразлично. И верувам дека таа енергија која е толку силна и јака, дека може би ќе вроди нешто убаво. Роберт, фала ти и забрзо ќе ги бараме заедно промените на сцена. Фала ти. Дај Боже, фала ти тебе.